Писателот Анде Јанков пред велешката публика го промовираше својот деби роман «Едно лето на Крит». Инспирацијата за да го напише овој роман, писателот ја црпи токму од собственото искуство и импресиите кои тој ги добива од посетата на островот Крит. Во моментов Јанков го пишува и својот втор роман. «Едно лето на Крит» е насловот на романот на писателот Анде Јанков, како негово прво пишено и издадено дело. Денеска во просториите на Народниот театар во Велес, читателската публика имаше можност да се запознае, но и да чуе збор два повеќе за романот на Јанков. Книгата се работи за еден млад пар од Скопје, кои што одат на одмор на Крит во Грција, едно лето. И оваа најдобро романтична приказна наскоро се претвара во нешто сосема друго, се случува нешто што нема да откривам што е, што ја будка приказката во сосема друга насока и се надам ќе им се допадне тоа на читателите. Инспирацијата за да го напише романот, писателот ја црпи токму од собственото искуство и импресиите кои тој ги добива од посетата на островот Крит. Сите оние кои досега успеале да го прочитаат ова дело, го опишуваат како авантуристичен и модерен роман со главен акцент на љубовта. Романот го ценам како една исклучително возбудлива авантура, која што иако претендира да биде трилер, јас сепак главната нишка во романот, главната сижена линија гледам во развојот на љубовта, односно на љубов помеѓу двајца млади која што е ставена на навистина тежок тест. Дали ќе успее или нема да успее таа љубов, и оставам на читателите да откријат. Едно лето на Крит е награден на конкурсот Романијада, објавен од издавачката Куќа Култура. Младиот писател во моментов го пишува и својот втор роман.